Усамостојувањето на Велика Британија од Европската Унија ја зеде првата автомобилска жртва. Хонда ја затвора својата фабрика во Свиндон. Официјално причините се глобалните трендови и консолидирањето на производството во Јапонија, но никој не верува во тоа. Најмалку 3500-тините вработени, кои веќе 34 години го заработуваат своето парче леб, правејќи јапонски автомобили, среде Англија, ќе останат без работа. Според некои информации, во оваа фабрика Хонда има вложено близу 2 милијарди фунти. На времето таму се произведува и по 230 000 возила годишно, а сега оваа бројка е за третина помала. Но затоа 90% од нив се продаваат во земјите на Европската Унија. Во сообщението на Хонда за оваа одлука се наведува дека планираниот термин за прекинување на активностите во Свиндон е 2021 година. Во неа сега се произведува хечбек верзијата на Civic и тоа за цел свет. Според јапонците, истовремено ќе биде засегната и фабриката во Турција, која од истиот термин ќе го загуби производството на 7 верзијата на Civic. Во сообщението на Хонда се споменува и дека компанијата ќе се посвети на електричните возила, што треба да биде уште една причина за затворањето на фабриката во Англија и форсирањето на јапонското производство. Пред некое време и Нисан донесе одлука да го пресели производството на X-Trail од Велика Британија, не наведувајќи дали е тоа прв чекор кон затворањето на фабриката во Сандерленд. Загрижено за последиците од Брекзит, гласно имат изговорено уште и одговорните на Тојота, Јагуар, Ленд Ровер и Форд. Во Велика Британија годишно се произведуваат околу 1,5 милиони автомобили. Реномираниот JD Power го објави својот редовен годишен извештај за квалитетот на возилата. Тој се базира на следење на автомобилите стари до 3 години и вкупно 177 можни проблеми групирани во 8 категории. Во резултатите нема изненадувања, а поместувањата на листата се минимални. На врвот 8 година поред се наоѓа Lexus, чии собственици имаат пријавено 106 дефекти на 100 возила. Второто место го делат Porsche и Toyota со 108, а на дното осамено се наоѓа Fiat со дури 249 дефекти. Просечниот број пријавени проблеми изнесува 136 на 100 возила. Најблизу до него се Mercedes, Subaru и Nissan. Интересно, во годинешното класифицирање е дека BMW е подобар од Audi, а Kia од Volkswagen. Генерално гледано, големо серијските производители имаат поквалитетни возила од премиум марките, кои имаат забележано просечни 131 дефект на 100 возила. За ова анкетно истражување, кое непрекинато се спроведува цели 3 децении, годинава беа следени 33.000 автомобили. Во споредба со лани, квалитетот е подобрен за 4%, при што како најслаби места се посочуваат акумулаторот, менувачот и аудиозабавните системи. Времето е пари, ама ги нема тие со кои и загубените нерви може да се платат. Ауди сепак за 30 долари месечно ке ги чува нервите на американците, сугерирајќи им како да возат за да поминат минимално време чекајки на семафор. Затоа е задолжен системот наречен Глоса, што функционира со помошна технологија која комуницира со инфраструктурата. Развиван е неколку години и сугерира со која брзина треба да се вози за да се фатат зелените светла. При наближувањето на раскрсница, возачот добива информација за светлото на семафорот, а кога се стои на црвено, покажува уште колку време треба да се чека. Овој систем засега може да се добие во некои нови модели на Audi во 13 американски града, во кои се опфатени 4700 раскрсници. Во наредната фаза ќе биде поврзан со системот за навигација, кој ќе одредува рутата на која би имало најмалку запирања. Како тврдат од Audi, на тој начин ќе се подобри
проточноста на сообраќајот и ќе се намали загадувањето. Нема никакви најави дека нешто слично би можело да биде понудено во Европа. Љубителите на брзината имаат нов предизвик. Пристигна од Некларен и ја има ознаката 600 LT Spider. Бројката кажува дека има 600 конски сили, а буквите дека е ултимативна изведба фокусирана за тркачка патека. Зборот Spider не треба да го објаснуваме, но треба да кажеме дека е опремен со триделен тврд покрив кој се отвара при брзини од 40 км на час. Како и купето, има оптимизирана аеродинамика, силуета продолжена за 3 инчи и до терен стайлинг. Забрзува до 100 км на час за истите 2,9 секунди, иако е за 50 кг потежок. Постигнува максимална брзина од 323 км на час, а дел од пакетот се тркачките Pirelli P0 пневматици, подобреното управување и новиот издувен систем. Интериерот е минималистички, седиштата се од јагненородни влакна, а цената преку 200 000 фунти. Производството ќе му биде ограничено на само 12 месеци. Кога целта е многу повеќе од едноставно пристигнување до посакуваната дестинација, тогаш возењето автомобил се претвора во секојдневна авантура. Дозволете Toyota Corolla да го раздвижи вашето секојдневие. Модерен дизајн, беспрекорна технологија, врвна безбедност со 7 воздушни перничиња, како и задна камера за помош при паркирање. Таа е вашиот вистински партнер во возењето. Искористете акциската цена од 16.990 евра за дизел мотор и многу опрема, како одличната лизинг понуда од 4,5% каматна стапка и 50% попуст на каско осигурување. Toyota Corolla. Секој ден е ново задоволство. Немав време да те видам од сите страни. Немав време да размислувам, ни да те спојувам со никој друг. Освен со себе, во првиот миг, ти ме освој. Затоа што првиот впечаток е најважен. Новиот Kia Ceed Vision. За 13.990 евра. Kia Motors Македонија. Text Eva, I miss you. Send. She called me up late last night, quarter past three. Вие представуваме целосно новата Ford Fiesta. Веќе од 109 евра месечна рата. Едноставно, до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Природата не простува компромиси. Таа ја создава само најдобрата можна комбинација. Моќниот дизајн на Карок е создаден за најтешки услови, а неговиот изглед го презентира со самоуверена елеганција. Карок 1.6 TDI со 115 конски сили. Од сега е достапен за 20.450 евра или 250 евра месечна лизинг рата. Новиот Шкода Карок вози на свој начин. Шкода. Simply clever. Метрополис. Број 1 радиомрежа.
Volvo не изложуваше во Детройт, а нема да се појави ниту во Женева. Затоа, место за нови модели, од Шведска пред големата автомобилска смотра пристигнуваат вести за остварените резултати во 2018-тата. А тие се рекордни и импресивни во секој поглед. Компанијата лани има произведено 642.000 автомобили, што е за 12,4% повеќе отколку во 2017 година. Приходите се покачија за 30% на 24,3 милиарди евра, а просечната цена на продаден автомобил за 20%. Но профитот, кој достигна 1,370 милиони евра, се зголеми за само 0,9%, а оперативната маржа се намали од 6,7 на 5,6%. Затоа и првиот човек на Volvo, Окан Самуелсон, рече дека иако во согласно со очекувањата, овие резултати не ги задоволуваат нивните долгорочни амбиции. Тој најави дека ќе продолжат да ги зголемуваат капацитетите и да ја засилуваат произвестената програма. Еден од новитетите што треба да ги очекуваме е V40, кој сега е најстар во гамата. Според најавите, нема да добие директен наследник, туку ќе биде заменет со нов каросериски облик. Каков не е познато, но не треба да изненади ако тој биде во купе кросовер форма. Доколку е така, дизајнот би бил инспириран од концептот 40.2 од 2016 година. Ќе има платформата од XC40 и скоро сигурно ќе биде понуден во плагин, хибридна и електрична верзија. Volvo ќе запре со производството на сегашниот V40 годинава, а кога точно ќе се појави неговиот наследник не е најавено. Овој модел и понатаму ќе остане најмал во понудата на шведскиот производител. Со представувањето на својата Super Duty серија, Ford го прекина докажувањето помеѓу американските производители чиј пикап е поголем. Простор за никакви дилеми не остава новиот 7,3 литарски V8 мотор, чија силина за сега не е соопштена. Тој во гамата ќе им се придружи на досегашните 6,2 литарски бензински и 6,7 литарски дизел агрегати, заедно со новата 10-степена автоматска трансмисија. Освен дека ќе биде силен на пазарот, не се објавени никакви податоци ниту за перформансите. На возачот на располагање ќе му бидат 5 режими на работа, специјално прилагодени за најчестото користење на овој пикап, чија тежина се искачува до 3,9 тони, а цената до 87.000 долари. Појавувањето на мастодонскиот бензинец во него веднаш предизвика лавина прашања, меѓу кои најчесто беше дали ќе може да се вгради во Мустанг. На провокациите од Форд одговорија политички дека за него има место, но дека размислуваат гамата на спортскиот модел да биде проширена со уште една моторна верзија сместена меѓу сегашните две. Сепак, кога е во прашање икона како Мустанг, ништо не смее да не изненади. Мерседес SLC заминува во историјата. Производството ќе му запре за некои месеца, наследник нема да има. Германците ќе го испратат со специјална едиција, чија цена во зависност од моторот ќе се движи помеѓу 42 и 65.000 евра. Продажбата на овој култен родстер никогаш не била кој знае колку голема, но затоа тој имаше огромно влијание врз имиџот на марката, посебно кога тоа беше најмногу потребно. Овој двосет се појави во 1996 година под ознаката SLK, која е кратенка од германските зборови спортско, лесно и кратко.
Ја започна својата приказна како посебен модел, различен од другите и освојуваше со несекојдневниот изглед. Истото се случи и со втората генерација, но веќе третата не можеше да го следи темпото. Купувачи на вакви автомобили имаше се помалку и за SLC лани во Европа се одлучија 5200, а во Америка 2000 луѓе, така што чудно е и што досега издржа на пазарот. Од сите генерации на SLK и SLC заедно се произведени 710.000 примероци. C5 Aircross дојде на нашиот пазар и веднаш се закети со признанието спортско корисно возило на годината во Македонија. Најголемиот Citroen зрачи со посебен шарм што му го даваат линиите карактеристични за марката. Со нивна помош мокниот и енергичен карактер истакнат без никаква агресивност. Дводелната маска и брановидниот и високо издигнат поклопец на моторот ја даваат само довербата потребна за ваков тип возило. Задниот дел, изведен во типичниот Citroenов стил, е споен со флуидно обликуваната силуета на која се истакнуваат уникатните ербамп перничиња. Ентериерот веднаш дава впечаток на просторност, која малку е нарушена со високата и широка централна конзола. Дигиталната инструмент табла функционално ги испорачува информациите, а со аудио конективниот систем лесно и интуитивно се ракува. Под него се гледаат копчињата за грип системот, познат од другите модели од групацијата. За седиштата имаме само пофалби. Дел од Advanced Comfort програмата, чиј горд представник се и прогресивните хидролични граничници, кои исто така се уникатност на Citroen. Ни беше чудно кога нашите домакини од Автонова ни најавија дека ќе го возиме C5 Aircross на тркачка патека, но таму ни стана јасно зошто се одлучиле за ваква презентација. Навалувањето на карасеријата беше во рамките на очекуваното, но свиоците ги совладуваше целосно безбедно. Јасно е дека никој нема да го вози на трки, но ваквата проба недвосмислено ни ги покажа неговите потенцијали. Патувањето до патеката навак крај Белград и назад ни ги потврди оние работи што веќе ги знаевме. Кога станува збор за удобноста, ретко кој е рамен на возилата со двојниот шеврон. Моделот што го возевме имаше комбинација од послабиот дизел со мануелен минувач, што ќе биде најверојатно избор на нашите купувачи. Не изненади со својата еластичност и леснотија со која го голташе асфалтот. Кабината звучно е одлично изолирана, а целокупниот впечаток надпросечен за оваа класа возила. Посетата на навак ја искористивме и за запознавање со новиот Берлинго, кој ни беше представен во две изведби, доставна и комбинирана. Однадвор се разликуваат по дизајнот на предниот дел, а одвнатре главно по бројот на седиштата. Првата ги има две или три, а втората пет. Берлинго е на располагање со две должини на карасеријата, како и во посебна изведба со зголемена проодност намената за тешки услови на работа. Зафатнината на товарниот простор се движи од 3,3 до 4,4 кубни метри во зависност од верзијата, а носивоста кај сите е до 1000 килограми. Двете лизгашки врати, поместливата заштитна решетка и бројните места за чување предмети му ја зголемуваат практичноста до ниво кое ќе задоволи потреби за секој бизнис. Употребливоста пак е унапредена со грип контрол системот, камерите назад и од страна и индикаторот за преоптоварување. Citroen Berlingo Van ќе биде достапен со еден бензински мотор од 110 конски сили и три дизела со 75, 100 и 130 конји, комбинирани со 6 степен мануелен и 8 степен автоматски менувач. We'll be right back.
Додека се уште трае новинарската презентација на Mazda 3 во Португалија, ние со неа се соочуваме на домашен терен. Овој модел има големо значење за производителот, пред се поради дизајнот кој е извонредно атрактивен, но и поради технологијата. Во Mazda 3 во Европа ќе биде лансиран новиот SkyActiv Generation X мотор, бензинец кој ветува многу од аспект на перформансите, но и од економичноста. Сепак, денеска го имаме дволитрениот бензински мотор, парен со автоматска трансмисија, но и хибриден погон, кој има дополнителен електромотор кој произведува 8 конски сили. Првиот модел на Mazda, представен во Македонија од серијата 3, е со извонредно висока и богата опременост, па затоа е можеби и цената поголема. Но додека дојдеме до цената, повелете да се провозите во новата Mazda 3. Престојот во внатрешноста на Mazda 3 е онаков како што се очекува да се почувствува во премиум сегмент, иако Mazda не е припадник на премиум класата. Сите внатрешни елементи се направени од гумирана пластика, дури и опшиени со мек материјал, така што даваат едно сосема пријатно чувство во внатрешноста. Истото можам да го кажам и за седиштата, кои се обложени со кожа и имаат италијански шарм. Но, што нуди Mazda 3 за возните свойства? SkyActiv технологијата во голема мерка се однесува на намалување на тежината на возилото, па затоа и перформансите се многу подобри. Изработена од лесни легури, каросеријата на Mazda 3 нуди една поголема цврстина во самото возење, но и подобар респонд на сите команди, особено кога се вози на пат ваков кој што се ногјаме ние сега, значи на пат полн со свиоци. Во име на екологијата, Mazda 3 ги потисна дизел моторите, што не значи и дека ги исфрли од понудата. Ние се наоѓаме зад управувачот на изведбата со 2-литрен бензински мотор кој има 120 конски сили. Вокацијата на овој модел е хибридна. Тоа значи дека има електромотор и батерија кои се секогаш подготвени да превземат акција кога е необходно. Електромоторот испорачува 8 конски сили, нешто испод 8 конски сили, но сосема е доволен да се вклучи во меѓузабрзувањата и да ја погони оваа каросерија по динамично. А кога станува збор за динамичното возење, тогаш Mazda 3 можем само да ја охарактеризирам со највисоки оценки. Новата Mazda 3 е конструирана да се допадне не само на оние кои сакаат естетика, туку и на оние кои сакаат динамични возни свойства. Имиџот кој го ужива Mazda е во корелација со нејзиниот прекар, а тоа е јапонска Alfa Romeo. Покрај хибридниот систем, Mazda 3 е опремена со CVT автоматски менувач, но овој безстепен менувач нуди и можност самите да ги менувате степените на пренос. Зад управувачот има прекинувачи со кои можете во секое време да го манипулирате менувачот, и тоа во најдобра можна смисла. За да се негуваат спортски манири на возење во еден автомобил, необходно е каросеријата да има одредена цврстина,
исто така необходно е самиот сетап на потпирањето да биде потврден. Па затоа во внатрешноста на Mazda 3 се чувствува цврстината на каросеријата, но и микровибрации кои се јавуваат при помали неранини. Но тоа не ја нарушува удобноста на престојот во кабината, особено за оние кои сакаат спортски манири на возење. Ке се врата малку на севкупниот впечаток во внатрешноста. Таа е изработена квалитетно и прецизно. Нема компромис во материјалите, но се забележува дека внатрешноста не е многу просторна. Особено не на задната клупа, на која не може удобно да престојувате на подолги патувања. На централната конзола доминира дисплеот, кој веќе препознатлив во сите модели на Mazda. Но за мене, како возач, многу е битен head-up дисплеот, кој ги очитува елементарните податоци на брзината на движење, па и на мерачот на вртежите. Мултифункционалниот управувач е ниско поставен. Тоа не ми се допаѓа во услови на динамично возење, бидејќи реакциите ми се лимитирани. Односно, не можам да реагирам онака како што сум навикнат да реагирам со возила кои имаат динамични свойства. Сепак, Mazda 3 е конструирана да се вози лежерно, а сите функции на автомобилот се посветени во удобството на возењето и на возните свойства. Доаѓаме и до цената на чинење на Mazda 3. Не збориме за вредноста, туку за цената. Ова е првата изведба на Mazda 3 која е внесена во Македонија. Па, нормално е таа да биде опремена на највисоко можно ниво. Скоро цела листа на дополнителна опрема е вметната во неа. Па, затоа и цената е висока. 30.980 евра. За жал, не добивме информација колку би чинела една помалку опремена Mazda 3, односно по-буџетски ориентирана. Тоа ќе го откриеме во наредниот период, бидејќи такви модели на Mazda 3 ќе дојдат во Македонија, а и ние едва и чекаме да видиме која би била цената на таквите изведби. Mazda 3 е популярна не само поради нејзината издржливост, туку сега и поради нејзиниот извонредно атрактивен дизајн, во кого нема никого да оставите рамнодушен и многу често ќе бидете мета на љубопитните погледи. Тоа беше се за оваа емисија. Бидете во добро расположение и здравје до следната средба за 7 дена. До гледање.